Парадокс. Новинарски истражувачки приказни. Донесовме заклучок за воздржување на нашите членки, апелиравме до нив од отпуштање на вработените. Едно само ќе потенцирам и нема да се слушам за разговорот кој што сите го правиме еве денеска. Погодените сектори беа прошлата недела. Сега веќе имаме криза во економијата во сите дејности. Тоа се првично погодени сектори, кои што директно беа составање на клуч со мерките на владата, меѓутоа сега во рамките на компаниите, тоа е верижен систем, има загуби од сите страни. Меѓутоа, она што ќе го истакнеме како сојуз на стопански комори. Прво, пред се е надминување на оваа ситуација со вирусот и битноста на здравствената состојба на сите работници во оваа држава. Дали се вработени во приватен или во државен сектор, тоа во овој момент не треба да го правиме разлика. Министре, ќе се служите дека и оно што го кажав, оно што го разговаравме прошлата недела, не важи во овој момент денеска. Секој ден се менува ситуацијата. Јас ќе повикам до владата. Ќе повикам и до сите фирми и правни лица. Да ние заедно со владата размислиме дали во овој момент е паметно и да престанеме сите со работа. Ова го говорам од следнава причина. Веќе се измешаа работите и темите на погодени дејности да ги заборавиме. Затоа што и тој што функционира не функционира. Мислам дека радикалните чекори во однос на све ќе донесат добро, затоа што непредвидливоста во однос на колку ќе трае оваа ситуација, а планирање на еден бизнис, ако немате предвидливост, не можете да го направите ни планот. Меѓутоа, мора да се охрабриме сите, доколку ова потрае подолго, ради нашата намалена свест на одредени граѓани, непримената на мерките, согласно препораките на владата, доколку сето тоа ни се одолжи. Ние не само економски, не само здравствени, секако ќе ги трпиме загубите на сите страни. Она што го предполага и Светската здравствена организација во овој момент, она што го предполага и го кажува и Меѓународниот монетарен фонд. Решавањето на вирусот заедно со економијата одат заедно. Паралелно, да. Паралелно испреплетено, затоа што е ново за сите и е глобално и светско. Како надоврзување на говернерката, мора сите јавно да се служиме дека најпрофитабилни во изминатите години беа банките во нашата држава, што не беше случај во другите држави. Мислам дека треба сериозно да излезат во пресред во овој момент и на граѓаните и на фирмите. Не е одложување ни за 2-3 месеци, до крај на година. Тоа се фирми кои што има профити од 36 милиони евра годишно одредени од нив. Банка, посебно една банка толку... Така. Тоа друго на министрот да му кажете нешто? Или секој ден се гледате... Па, ние ќе продолжиме со комуникацијата. Мислам, да бидат малку похрабри и побрзи во мерките. Јас, како што реков, и цело време апелираме. Побрзо, похрабро, похрабро, поодлучно. Парадокс. Новинарски истражувачки приказни.